Војник Маријана Столевска од Гостивар е магистер по безбедност. Војник Александар Петковски од Чашка е дипломиран информатичар кој е вработен како ловочувар. Тие се само двајца војници на доброволно служење на војниот рок од генерацијата октомври 2014-та, кој денеска дадоа свечена заклетва во касарната Алекс Одемниевски Бауман во Велес. Младите војници ги соопштија предизвиците кои ги поттикнале да ја облечат војничката униформа. Во армијата се пријавив бидејќи ме привлекуваат работи кои што се помалку карактеристични за другите професии, а тоа се редот, дисциплината и почитување на хиерархијата. Од секогаш ме привлекувала униформата и чест и гордост ми е што ја носам. Мојата работа беше ловочувар, иако се занимавав со оружје и се тоа, сакав да понаучам нешто повеќе, дисциплина и многу ќе ми користи во работата секако. Свечената заклетва војниците доброволци од 24-та генерација ја дадоа пред своите најблиски, пред представници на генералштабот на Арама и пред министерот за одбрана. Јолевски на војниците доброволци им честиташе за вистински избраната животна определба, поточно за професијата што е високо вреднувана вештина. Јас како вас пред 30-тина години бев војник и можам да ви кажам дека искуството што го добив во тој период ми беше многу драгоцено во се што врше во мојот живот. Така да, ола што ја научите вие војници од дека вие 3 месеци, ќе ве следи во вашиот живот и ќе научите многу значени работи. Во 24-та генерација учествуваат вкупно 226 војници доброволци на Арама. Од нив 14 се жени. Тие во наредните 3 месеци ќе стекнуваат знаење и вештини од основната војна обука во центарот на командата за обука и доктрини во Велес.